намањето на соработката со образовните институции од регионов, а во насока на подобрување на образовниот процес во Основното училиште Христо Зунов, но и за сите оние активности во кои што се вклучени учениците, разговараме во ова издание на наша тема со директорот на училиштето Тони Симоновски. Добре не дојавте. Добре ве најдов. Еве на самиот почеток ќе го започнеме разговорот со оно што беше последно и актуелно, како што споменав и во самата најава, остварувањето на соработката со образовните институции од регионот. Еве последно бевте во Крагуевац. Што поточно се случуваше на самиот настан? Така, нашето училиште е збратимено со три основни училишта од регионот. Го рековте сега, последна посета ни беше во Крагуевац, односно одбележувањето на нивниот патронен празник 21 октомври. Кај што бевме повеќе делегации, значи ние од Македонија единствена делегација, тука имаше две руски делегации, кои што стварно имавме плодна соработка и учествувавме на нивниот патронен празник. Можам да кажам дека да, таа округла маса се секогаш се организира во однос на размена на мислење на образовните системи. Ова година имавме две делегации од Русија, кај што е и на наша покана, мислам дека на во април имаме и руска делегација на нашиот патронен празник. Така да стварно се доста интересни и сознанијата, меѓутоа така и ние што ќе им понудиме на нив што нашиот образовен систем вклучува во образовниот процес. Исто така нашето училиште е збратимено, значи со основното училиште од Врање, Вук Караџич, друга основна школа од Будва и секако нашето македонско училиште, истоимено училиште Христо Зунов од Другово, кој што исто така ја имаме таа соработка, повеќе проекти заедно ги работиме. Кои се оние, да речеме, искуства и знање еве што на последнава средба која што имавте, односно посета во Крагуевац, беа пренесени или беа разменети меѓу училиштата, или еве вашето училиште тука од кај нас и училиштата од Москва? Така, први што беа разгледани образовните процеси во истите земји кои што доаѓа училиштата. Значи, ние предначиме во однос на реформите во образованието пред Србија, но тука некаде сме со руските делегации. Стварно се добри искуствата да се види, значи, кои предмети, колку наставни часови опфаќа нивната програма, што све се изучува во тоа основно училиште. Бидејќи во Србија се уште е процесот од прво до осмо одделение, тие се уште ја имаат предучилишната возраст, како посебно од образовниот процес. Кај нас нели веќе е деветолетка, вклучувањето, а во Русија основното е некаде до шесто одделение, а потоа почнуваат средното одделение до 12-ти клас. И сега, зависно од возраста на учениците, доста адекватен материјал е, меѓутоа морам да кажам дека се разликуваме и по бројот на предметите, и стварно треба да се размисли малку повеќе да имат нашите деца слободно време, бидејќи стварно сме на врвот на поставеноста по предмети, кое што исто така е оптеретување за учениците. Тоа значи дека имаме најмногу предмети во образовниот систем, така, да речеме. Така, најмногу, меѓутоа треба адекватно да се постават во одредена возраст на учениците, мое мислење е тоа. Ми споминавте дека ноември имате повторна посета. Така, одиме во Врање. Вук Караџич, најголемото основно училиште во Врање, прочим и како ние во Охрид, како што сме. Исто тука се веќе збратимени повеќе училишта, Вук Караџич е збратимен со повеќе училишта, претежно од Србија. Стварно тука имаме пак многу заеднички проекти во однос на апликација на тие европски фондови. Исто така ќе имаме со училиштето од Пожаревац една таква соработка и сега веќе ќе ги дефинираме токму на ова средба, ќе ги дефинираме тие заеднички апликации кои што треба да ги поднесеме за еден од проектите. Што се планира ето од тие проекти од искористување, да речеме, на оние европски фондови кои што се наменети токму за училиштето? Имаме, значи, претежно набавка на нагледни средства, но секако и размена на колеги кои што ќе дојдат да го видат нашиот образовен систем и наши колеги кои што ќе ги посетат тие училишта со едно неделен престој каде што можат стварно исто да се научи. Посета на нивните кабинети, посета на некој од нивните лаборатории, така да мислам секое учење е добро дојдено искуство за подобра настава. Така. А започна веќе учебната година. Колку како училиште го ја дочекавте ова учебна година подготвени, колку првачиња се запиша? Па како и секогаш основното училиште Христо Зунов, значи стварно број, голема бројка на ученици, голем простор опфаќа и големи простории кои што стварно треба да во тој летен период кога учениците не се тука, многу што да се направи за да ја дочекаме училишната година подготвени, како и секогаш ја дочекуваме училишната година подготвени, немаме проблем со во однос на
паралелки, на формирање на паралелки, бидејќи цензусот беше исполнет, имавме некаде околу 120 провачења, кое што е добра бројка во ова време за едно училиште. Така да наставниот процес, ите како се, можам да кажам, се одвива во извонредни услови, секогаш нели може повеќе. Можам да кажам дека ево од недавно, неодамна почна и наставата која што ние ја, како училиште ја извршуваме и во казнено-поправниот дом во Охрид. Е да тоа е пилот проект на Министерството за правда, Министерството за образование, секако и UNDP од Скопје, кое што ево, сме избрани како училиште, едно единствено во Македонија, кое што може да, да држи настава во такви институции. Споменавме колку првачиња се запишаа, меѓутоа практиката е да остварувате соработка или со градинката? Така, да. Со градинката имаме повеќе годишна соработка, значи со разговор со директорите, на директорката на градинката и нашата установа, секогаш сте добре дојдени најмалите, најмилите, можам во, така да кажам, во нашето училиште, така да таа подготвителна фаза меѓу преодот од градинка во училиште, мислам дека ќе биде по-добро да ја поминат учениците кога ќе или дечињата се уште можам да кажам бидејќи се во градинка, бидејќи да не биде тој контакт со училиштето прв кога би дошле, значи да се запишат. Мислам дека доста добра работа е тоа во однос бидејќи тие ги посетуваат часовите по физичко, физкултура, значи спортската сала, часовите по музичко кај што се служи музика, компјутерските училници кои што ги имаме неколку во нашето училиште. Така да мислам кога тој прв печаток ќе биде релаксирачки, многу повеќе учениците, односно дечињата, ќе се прилагодат на тој прв училишен ден за нив или новата средина во која што ќе го изучуваат своето знаење. Година за знаеме и годинава беа спроведени повеќе проекти во самото училиште, во мената учебна година, каде што се вклучени учениците, се социјални или во насока? Така, на имаме на доста такви проекти, значи се за, ради социализација, голем број на предавања, и тоа предавање од однос на медицината, заштита, превентива на нашите деца, посета на спортски екипи, голем број на матинеа кои што ги имавме во нашето училиште. Стварно можам да кажам дека предничиме во однос на некои проекти кои што ги правиме, тој Олимпијски ден кој што беше стварно заедно со асоциацијата Спорт за сите, сите за спорт. Така да мислам дека беше едно од најдобро организираните спортски денови, односно олимпијски денови, како што и самиот председател на Олимпијскиот комитет, господинот Васил Топуркуски, го нарече. Имаме секогаш некои активности во нашето училиште. Можам да кажам, ево сега, најново што се случуваше, значи, на добробит на сите нас, а до на добробит, значи, по повод неделата на гладта, имавме една таква организирана акција, која што голем број на наши ученици, па сакам и родители да кажам дека се вклучуваат, како и секогаш прочев во нашето училиште, поклонивме или подаривме секој со своите можности да дојдат тие продукти до на оние стварно што им треба. Колку учениците сакаа да бидат дел од оваквите активности, се вклучуваат, бидејќи низ нив нели учат многу работи, многу. Така, видите, не е само тоа што ќе го донесат, тука се развива кај нив социализацијата, хуманоста и голем број на тие позитивни енергии во, би рекол така, во учениците, кои што тој миг доека се купи, доека таа приказка зошто се подарува и како стварно буди емоција во учениците, да стварно тоа и понатака се изгради како една здрава и квалитетна личност секое детенце. Значи, не е само она што ќе го донесат, туку целата таа процедура во однос на тоа, сигурно тие разговараат со родителите дома, зошто и како, зошто треба да наменува и дека треба во обществото секој со секој да се помагаме. Јас би пател една голема благодарност до Советот на родители, до родителите, секако колегите тука кои што сите се вклучивме во ова хуманитарна акција, меѓутоа хуманитарната акција кај нас во училиштето се скоро многу чести, бидејќи ние ево сега ќе почне таа хуманитарна акција од нас за нас, каде што голем број поголеми дечиња може да ја донесат гардеробата или било што, за да ги подмириме помалите дечиња и така. Значи, имаме стварно доста такви активности. А покрај проектите на кои што работите и во кои што се вклучени дечињата, учествувате на голем број надпревари по физика, математика, англиски јазик. Да, можам да се пофалам со голем број на награди, да. Значи да почнувајќи значи од хорот кој што веќе години наназад сме прво место во на републичките смотри. И ред други предмети се да не ги набројувам, сме стварно во врвот. Меѓутоа јас би тука сакал да кажам дека не само нашето училиште, сите Охридски училишта
последните години бележат многу големи резултати, не само на регионалните, туку и на државните надпревари. Повеќе пати тоа сум го кажал и сега ќе го кажам, дека веќе сме препознатлив знак која ќе во претежно тие државни надпревари најголемиот дел се одржуваат во Скопје и одма се знае кој е, овие доаѓаат од Охрид. Значи, со таква една представка, стварно изградивме еден систем на надпреварување. Секоја чест на колегите кои што ги спремат и менторите на учениците кои што стварно веќе сме препознатли знак по надпреварите. Без разлика тоа дали од спортот, дали од хемијата, физиката, народна техника и да не заборавам некој, сите скоро би ги вклучил. Литературните творби кои што и како се доста добри. Каква е соработката со другите училишта? Имаме соработка, претежно, значи, тој контакт со директорите, го ја прави и соработката помеѓу училиштата. И имавме организира, значи, ден помеѓу двете училишта, Свети Климент и Христо Зунов, кој што дечињата се дружеа, разменија мислење. И мислам дека таквите контакти треба да видат, бидејќи учениците се ученици само во нивните училишта. Меѓутоа, кога ќе излезат низ град, тие се сепак дечиња на цел Охрид. Добро е тоа што на тие надпревари, на тие претежно спортските надпревари, тие се раѓаат нови пријателства и кога ќе излезат во град, тие се веќе пријатели. Значи, не се коси со тоа, јас сум од тоа училиште или било, или јас сум од другото училиште. Така да, значи, мислам дека добробитта е многу добра да се држат учениците генерацијски помеѓу себе. Се со цел, значи, повеќе да се осознаат, повеќе да се спознаат и да другаруваат меѓу себе. Покрај бројните проекти, нели, кои што ги имате за учениците, ги споминавме дел од нив, колку учениците ги вклучувате во некои настани, да речеме, организирани прошетки низ градов за да го запознаат самиот град? Така, значи, нашите ученици покрај оние екскурзии кои што се, значи, со правилникот за изведување на екскурзии во 3-то, 6-то и 9-то отделение, секако и наставата во природа, се одржуваат голем број на едукативни екскурзии, претежно кај помалечките генерации, кои што го обиколуваме и посетуваме голем број на места во самиот Охрид или околу него. Имавме посети на заливот на Коскет, имавме посети на Свети Наум, голем број на манастири, Света Петка, значи искачувањето до Велесто, секоја година тоа го правиме со планинарската секција. Така да имаме голем број на активности и дечињата се воодушевени во однос на тие посети. Значи, најмалечките ги посетуваат Самуилова тврдина, Плаушник. Ево сега сме во соработка да се посети Текето, едно од постарите и по-значајни во нашиот град. Така да мислам дека сето тоа е еден вид настава која што учениците го осознаваат својот роден крај. Постоеше и таков предмет, запознај го својот роден крај и те како треба да постои во образовниот систем. Се со цел, значи, за подлабоко да ги дознаат вредностите во кои што живееме. Што е на друго што сметате дека треба да се метне, да речеме, во образовниот процес, во образованието на учениците, токму од основно училиште? Па, добро, ево, за похвалба е сето она што јазиците слегоја до пониските одделенија, каде што јас верувам веќе дури и во основно одделение со завршувањето на девето одделение веќе ќе го знаат барем еден од јазиците кои што се изучува, бидејќи знаете дека се изучува два јазика, кај нас се, значи, францускиот и германскиот како втор јазик, а пред, значи, англискиот јазик. Така да уште од најмали веќе почнуваат да се образуваат со англискиот јазик. Мене лично би сакал, значи, исто таа да се вметне професор по физичко образование од прво одделение, бидејќи стварно треба посебна програма и посебна настава за дечињата, уште од прво одделение, да не ги имаме после тие деформитети кои што дечињата можат да ги имаат во својот раст. Мислам дека тие се најстручни како да се избегнат сите тие последици кои што, за жал, генерации по ги имавме. Бидејќи тие се во таа фаза на растењето, кај што кревко е телото, кревки се коските, големи се ташните, така да мислам дека треба стварно да имаме професор по физичко од прво одделение, па натака. Исто така и колешките, колку да дадат максимум, стручноста е на прво место, мислам така. Годинава набавени доволен број на учебници, има за сите ученици, исто во соработка со Министерството за образование. Така, се уште, значи, учебниците ги добиваме од Министерството за образование. Веќе се комплетирани набавките, учениците ги имаат своите учебници, образовниот процес се тече како што треба.
Мислам дека и во иднина таа иницијатива е доста добра да се зачува, значи бидејќи стварно е доста голема благоте дечињата да имат бесплатни учебници. Така, олеснување и за родителите, меѓутоа и да можат секој, нели, секој дете да си има учебници. Кога говориме за самиот образовен процес за наставата, значи тука би сакала да споменеме околу начинот на кој што се одвива наставата. Организираност, така. Па можам да кажам дека во нашето училиште од пред многу години се одбиваше таа кабинетска настава, потоа тоа во еден период се укина, меѓутоа повторно ја воведовме кабинетската настава во нашето училиште, кај што по наше мислење и колегите, значи заеднички одлучивме повторно да ја вратиме таа кабинетска настава, бидејќи стварно е потребна на учениците и голем број на нагледни средства во однос на предметите кои што се предаваат треба да бидат во една училница. Пример хемија или физика, стварно треба да има достоен и адекватен кабинет за да се предава градивото по овие предмети, прочем и по секој предмет. Ево јас како географ можам доста добро да го организирам, да ја организирам училницата, се она што го предаваме да биде видливо и стакнато, кај што учениците можеби и во тој активен одмор би прочитале нешто, би напишале нешто или би научиле нешто, бидејќи секогаш нагледните средства ќе стојат во таа просторија каде што на образбата е неминовна, така би рекол. Така да, ево, веќе почнува да се опремуваат кабинетите и веќе вродува со плота кабинетска настава. Има доволно простор кабинети така, за имаме доста доволно простор. Покрај тоа ги имаме тие неколку училници, значи за компјутерска обработка на градивото, така да шо, мислам дека сега ќе го комплетираме со кабинетската настава, целиот образовен процес во нашето училиште. Има потреба од набавка на некои средства, надлени средства за така, самите кабинети? Секогаш повеќе може да се набави, секое нагледно средство е добре дојдено. Имаме доста, меѓутоа, впрочем и во иднина ќе се набуваат нагледни средства за што подобро да се предаде и да се приеми сето тоа знаење кое што треба учениците да го имат. Така. Кога говориме за активностите во кои што се вклучени учениците во самото училиште, тука ќе го споменеме и филмскиот фестивал на кој што учествувате годинава, учествувавте и да, во поново време веќе е во учествуваме со благодарение на менторот кој што работи со учениците, професорката Вера Зороска. Повеќе пати учествуваме на филмските фестивали. Оваа година учествуваме значи на филмскиот фестивал кој што се одржа во Охрид, односно во на факултетот за информатичко општество. Ево сега можам да се пофалам, ова година учествуваме на меѓународниот фестивал Камера 300 во Битола, кај што добивме и награда статуетка за неформален филм кој што се одржа во Битола. Така да, тоа е подстрех, ево јас би им честитал на учениците, на секако тука и менторката, повторно ќе речем, професорката Вера Зороска. Меѓутоа тука, бидејќи за се сними еден филм, треба поопшезно да се обработат некои работи, така да тука се вклучија и родителите. Меѓутоа на големо задоволство ние добивме таа статуетка за како награда за правење на тој филм. Учествувавме со три филма, а ево сега успеавме да ја добиеме статуетката. Кои ученици се вклучени во? Повеќе генерации се вклучени, значи од повеќе генерации, впрочем, поголемите повеќе, меѓутоа во филмот се изискува и други генерации да се вклучат, меѓутоа доста добра екипа се вклучи во обработката на овој филм. Колку ученици се заинтересирани еве да се вклучат во? Тоа е нешто ново во нашето училиште и се повеќе и повеќе се заинтересирани и мислам дека ќе имаме поголеми учества на овие фестивали. Еве и за самиот крај од разговорот да споменеме малку и околу одбележувањето на 40 годишниот јубилеј на самото училиште. Така. Па го прославивме, мислам, достојно на патронот кој што го носиме. Христо Зунов е големо име за Охрид, за Македонија. Мислам дека достојно и го одбележивме и за школото. Имавме голем број на гости од надвор, од нашите збратимени училишта. Имавме голем број на гости кои што нешто значат во колективот. Значи, драги ни беа пензионерите кои што во најголем број ни дојдоа. Значи, тие денови беа празник за нашето училиште. Бидејќи многу од колегите, значи, после некоја време се вратија тука, се ги разменивме тие мислења, како бил образовниот процес порано, како е сега. Го одбележавме на тој начин, значи во Домот на културата, кај што стварно имавме преполна сала, мала беше салата да ги прими сите гости. Колегите сите се вложивме во сето она што го направија, тимот кој што го работеше, патролниот празник, значи колешките по македонски јазик, информатика, музичко и ред други, сега да не ги набројам. Значи, впрочем, тим за одбележување на 40 години беше целото училиште. И со децата, значи и со колегите,
Така да мислам дека стварно направивме едно добро дело за нашето училиште и патока спонатака како ние да продолжиме. Бидејќи беа поканети тука, да не ги заборавам и голем број на ученици кои што нешто значат веќе во обшествениот живот на Република Македонија, ги имаме од свите сфери кои што постигнале врвни резултати, значи од спортот, музиката, машинството, архитектурата, и сите правниците, и сите професии кои што постојат, значи имаме стварно врвни врвни луѓе, интелигентни луѓе кои што стварно значат во своите професии на државно ниво, па и дури и на меѓународно ниво. 40 годишен јубилеј, што да речеме низ години, видите, во која насока се движело тој образовен процес? Така, да, видите, Христо Зунов може би едно од поновите училишта во Охрид, меѓутоа стварно сето она што поминало низ Христо Зунов вроди со плод. Мислам дека тоа ќе го негуваме и понатака. Ево и сега тоа е доказ дека на надпреварите имаме убави резултати и ќе го одиме тој пат на квалитетот. Благодарам за гостувањето. Се надевам дека на гледачите им пренесовме дел од активностите кои што ги има самото училиште, што се прави во насока на подобрување на образованието на учениците, во што се вклучени. Така да се надевам дека доста корисни информации стигна до гледачите. Ви благодарам на поканата и да не следите ниете сето она што го работим. Така, ви благодарам още еднаш. Почитувани, ви останете со програмата на О2 телевизија и следете на повторно следната недела во наша тема со нова тема посветена на образованието. Пријатно!